Нема спас за пациентите во Штипската клиничка болница. Од лошо, овде ве чека уште полошо, констатираа денес од ВМРО-ДПМНЕ Штип. Почитувани, пациентите од цела Источна Македонија не можат да направат обична РТГ снимка, затоа што повеќе од една недела не работи рентген апаратот. За да ја добијат потребната снимка, лицата со фрактури, во моменти на болка и агонија, патуваат до Пробиштип, Свети Николе или Радовиш. Магнетната резонанца пак не работи подолг период, а функционирањето на компјутерската томографија варира од ден на ден. Меѓутоа, клучното прашање на кое треба да одговори менаџментот на болницата е каде се снимаат пациентите заболени од ковид-19. Дали истите се оставени на милост и немилост на клиничката болница од Штип, или и нив ги шетаат низ здравствените лавиринти? Во ВМРО-ДПМНЕ заборавиле како беше во нивно време, возвратија од менаџментот на болницата. Точно е дека десетина дена не работи рентген апаратот и за очекување е дека ќе се расипе, бидејќи сме рекордери во државата по број на процедури на рентген, компјутерска томографија и магнетна резонанца. Но за разлика од порано, кога по цела година не работеше компјутерската томографија, 6 месеци ангиографот и така натаму, сега секој дефект се сервисира во најбрзо време. Досега се сервисирани компјутерската томографија четири пати, ангиографот два пати, магнетната резонанца три пати, мамографот, апаратот за операција на катаракта, подвижниот рентген апарат на ортопедија и така натаму, а да буквално не се поремети работата во клиничката болница. Овие поправки чинеја стотици илјади евра и нормално е одредено време додека заврши тендерот и сервисерот да го донесе делот, да бидат надвор од функција. Стои во писменото соопштение од клиничката болница Штип.